Како што родителите своите деца ги поддржуваат во своите семејства, така владата преку оваа програма сака да ги поддржи младите луѓе во Република Македонија да ги формираат своите компании и своите бизниси. Јас им предлагам, им препорачувам, им сугерирам на сите млади луѓе во Република Македонија да ја искористат оваа шанса. Во рамките на акселераторите да аплицираат, да формираат своја фирма, бидејќи многу важно, не само што ќе бидат финансиски поддржани, не само што ќе бидат поддржани со простор и опрема каде ќе можат да ја креираат својата фирма, тие ќе бидат поддржани и со знаење, и со ноу-хау од областа на менаџментот, како своите фирми да ги водат, да ги управуваат и со самото тоа да станат успешни. Ова е сон за секој млад човек, ве молам и ви апелирам да го земете и да го сонувате овој сон, да ја зграпчите оваа можност, бидејќи ова се случува прв пат во Република Македонија, прв пат се формираат акселератори во кои што ќе добијат вака значајна поддршка сите млади и новоосновани фирми во Република Македонија. Она што сакам да го подвлечам е дека прв пат се финансираат 1,45 милиони евра со поддршка на Светска банка, а како поддршка на владата се разбира во акселераторите, но и организаторите на акселератори, тоа се компаниите кои што денеска ја добиваат таа задача, но и поддршка, ќе инвестираат сопствени 550.000 евра и нормално ќе бидат помогнати повеќе десетици млади компании да се формираат, кои што ќе добијат, ќе повторам уште еднаш, поддршка не само финансиска, не само во простор, него и во знаење.